Двојно зголемен бројот на жртви на подрачјето на Штипскиот сектор споредбено со лани. Бројот се искачи на 13 загинати годинава на патиштата во источниот регион. Од почетокот на годинава до сега, на подрачјето на секторот за внатрешни работи Штип, во сообраќајни незгоди загинале 13 лица, додека во истиот период лани регистрирани се шест човечки жртви. Во првите девет месеци годинава регистрирани се 243 сообраќајни незгоди со потешки последици, во кои 71 лице се здобиле со тешки телесни повреди, 259 се лесно повредени. Лани полицијата во истиот период регистрирала 247 сообраќајни несреќи со 85 потешко повредени и 305 полесно повредени учесници. Полицијата во изминатиот период ги зголеми контролите со цел да се подобри безбедноста во сообраќајот. Најчести фактори кои придонесуваат за загрозување на безбедноста според полицијата се брзината и алкохолот. Најчести причини за сообраќајните незгоди била неприлагодена брзина, односно пребрзо возење, неправилно вршење дејствие, непочитување првенство, возење под дејство на алкохол, неправилно движење на пешаци, непропуштање пешаци на пешачки премин. Повикуваме на почитување на сообраќајните правила и прописи. Вчера во сообраќајна несреќа загина пешак во Делчево. Несреќата се случила 10 минути по 20 часот, кога 45-годишниот возач со возило удрил во 44-годишниот пешак од селото Тработивиште. Завчера во Штип смртно настрада велосипедист, а вчера регистрирана е тешка сообраќајна несреќа и во Виница, во која со потешки телесни повреди се здобил пешакот. Поради сериозните повреди, 32-годишната виничанка од Штипската клиничка болница е транспортирана во клиничкиот центар во Скопје.